Прво треба да се воспостави ред, а дури потоа ќе следуваат и казните. Ова е целта на новата мерка која предвидува забрана за фрлање отпад во периодот од 22 часот навечер до 6 часот наутро. Казните за прекршителите ќе се движат од 50 евра за физички лица па се до 1300 евра за правни субјекти. Доколку се фрла опасен отпад што може да предизвика загадување или е потенцијална закана за јавното здравје, казната може да достигне до 4000 евра, велат за Алфа извори од град Скопје. Мерката треба да стапи на сила во текот на неделава, откако ќе ги поминат сите административни процедури и ќе биде објавена во службен весник и службен гласник. Во рамки на метрополата ќе делуваат околу 10 комунални редари на комунална хигиена и уште 11 од град Скопје. Тие за почеток нема да казнуваат, туку само ќе опоменуваат. Директорот на комунална хигиена Митковски за Алфа вели дека во наредниот период ќе разговара со градоначалникот Ѓоргиевски за овозможување на поголеми овластувања за нивните служби, за покрај опомени нивните екипи да можат и да пишуваат казни. Задача на комуналните редари ќе им биде да патролираат и да вршат увид, а каде ќе забележат неправилности или несоодветно третирање на отпад, веднаш треба да реагираат. Нивното работење нема казнив карактер, значи они немаат дозвола да казнуваат, него нивниот учинок е само опомена. И со градоначалникот треба да видиме да се направи една иницијатива да и овие луѓе на некој начин и се овластат и им се даде право да имаат и да казнуваат, не само да опоменуваат. Митковски посочува дека во предпријатието затекнал катастрофална состојба и сериозен недостиг на возила и кадар. Механизацијата е застарена, неодржувана и недоволна за да се работи како што треба. Функционирале едва и 15 до 16 возила, а сега бројката е зголемена на околу 30 до 40, што пак подразбира и потреба од дополнителен број возачи. Таа одлука ќе ни значи нас, од значење, затоа што ќе регулира еден дел на третирање и одлагање на отпад, што нас ни представува проблем. Поготово во тој период ноќе кога се одлага отпад, контролата е многу намалена и се одлага таков неконтролиран и непрописен отпад и нас ни прави проблем. Состојбата со хигиената во главниот град синоќа ја провери и премиерот Мицкоски заедно со градоначалникот Ѓоргиевски, кој беа во вечерна обиколка во центарот на Скопје и градскиот парк. Мицкоски посочи дека Скопје конечно почна да личи на метропола како што долекува. Улиците и плоштарите се чисти и полни со посетители и ја нема онаа лоша слика на која Скопјани навикнаа. Во рамки на обиколката двајцата го посетија и местото кое некогаш беше Луна парк, за кој Ѓоргиевски вети дека наскоро ќе почне постапка за негова изградба.